42-та традиционална средба на цивилните инвалиди од војната во Македонија денеска се одржа во Кавадарци. Претседателе, што сѐ ќе можат да видат претставниците од градовите и селата од општината кои 42-ри пат се среќаваат есен? Ова е по повод 6 април организирана, 41-ва година, која е извршена агресија од страна на фашистичка Германија на тогашна Југославија и Македонија, и со тие агресии настрадало многу цивилно население, цивилни инвалиди од војната, во текот на војната и војните настани. И после војната многу деца настрадале од повоен експлозивен материјал. И сето ова сакаме на некој начин да го одбележуваме. Да не се заборави. Одлично. Кажете ми, имате ли некоја бројка колку во Македонија има настрадано од војната? Па, или не само од таа војна? Имаше многу настрадани, меѓутоа, како цивилни инвалиди од војната, 71-ва година беа 1200. Сега бројот е доста намален. Кажи ми, од овие последните војни случаи. Инаку, програмски секоја година во различити град го организираме и одбележуваме кај спомен костурници кај паднатите борци, да се потсетиме на тоа лошо минато. Ние не можеме, ниту сакаме да заборавиме страдањата што ги направиле од фашистичка Германија при агресијата, кои како живи споменици ние претставуваме и опоменуваме луѓето и владите да нема никогаш војна, да има траен мир.